Својот излив на гнев пред домот на подпредседателката на владината СДСМ Фросина Ременски, учесниците на протестите го објаснија со незината поддршка на законот за јазиците. Денеска Ременски собирот го опиша како толпа упатена од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на Ево Карпош. Додава дека веќе поднела кривична пријава во јавното обвинителство против лицата кои ја загрозиле незината безбедност. Во Република Македонија нема да може да се практикува таков тип на самоволие пред домови на пратеници кои што согласно закон и устав имаат право и обврска да гласаат за закони по лично и собствено убедување. Правото на протест е загарантирано на секого, но овдека не станува збор за протест затоа што не е најавен до надлежни институции и предизвикува последици кои што верувам доколку не се превенираат навреме може да добијат и други размери. По гласањето на законот за јазиците, неколку пратеници од СДСМ во последните неколку дена се навредувани на социјалните мрежи, но и на протестите организирани пред нивните домови. Ременски ја нарекувале предавничка на македонскиот народ, па дури и се заканувале по живот. На пратеничка од СДСМ во Виница, веднаш по гласањето во парламентот во средата и беше запален автомобилот. Премиерот Зоран Заев ги осуди денеска постапките и вети заштита за семејствата на пратениците. Протестот е уставно право и дозволиво е протестирање на граѓаните и тоа е право кое што треба да се ползува. Но тоа што се прави пред домовите, пред дечињата на пратениците, пред членовите на нивните семејства и нивните родители, апсолутно е недозволиво, заради тоа што е кршење на приватноста на домот, директни закани се упетуваат, омаловажување и целосно, апсолутно сеење страф и трепет кај дечињата. Ние нема да дозволиме секако тоа така да продолжи. Министерството за внатрешни работи презима действија. Овде има неколку кривични дела кои што се прават, но сакам да знаат сите дека дечињата на пратениците лично јас и се што постои околу мене ќе ги заштитам. Но опозицијската ВМРО-ДПМН ги отфрли тврдењата дека стои зад протестите, истовремено осудувајќи ги постапките кон нивните политички противници. Партијата оценува дека протести пред приватните куќи имало и порано, подсетувајќи на демонстрациите пред зградата на поранешниот премиер Никола Груевски. ВМРО-ДПМН додава дека го почитува правото на протести, но се дистанцира од говорот на омраза.